Карбинци конечно ќе добие пристоен влез и нов мост на Козјачка река. Улицата ќе биде долга 420 метри, ширина 6 метри и со тротоари од двете страни на улицата во ширина по 1,5 метар, додека мостот ќе биде со должина од 28 метри и ширина од 9,5 метри. Иако како општина Карбинци постои веќе 20 години и седиштето е во истоименото село, досега не се најде ни начин ни пари влезот овде да се направи не само поубав, туку и побезбеден. Имаме 250 домаќинства, близу 1000 жители, а немаме влез соодветен, односно луѓето не можат да влезат со тешка механизација, нема пристап до камиони и сето тоа е отежнато. Единствен влез е покрај постоечкиот пат регионален, тоа е постоечкиот мост на регионалниот пат 601 Штип – Карбинци. Меѓутоа, влегувањето во самото населено место е отежнато и безбедноста на граѓаните е загрозена. Ова повеќе нема да биде проблем, убедуваат од општината. Сега, со изградбата на пристапниот пат, значи, комплет ќе биде овозможен непречен пристап на сите жители од општина Карбинци, на индустријата, на стопанството и на некој начин ќе се подобри и безбедноста во сообраќајот, посебно на регионалниот пат спојот со општина Карбинци. Изградбата на пристапниот влез и мостот на Козјачка река се проект вреден 22 милиони денари. Од нив 19 милиони денари се обезбедени преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, а остатокот од 3 милиони денари ќе го обезбеди општината.